60 евра за мегават час. ЕСМ ја достави понудата на тендерот на универзалниот снабдувач. По оваа цена тие на Ивана Хом, ким ја продаваат својата струја која е наменета за домакинствата. Но ЕСМ понудиле да покриваат 85% од потребите на пазарот. Сето ова беше заклучено и на затворената владина седница која се одржа пред неколку дена. Промени од тогаш немало, па тоа што владата тогаш пресметала, било денеска доставено како понуда на аукцијата на универзалниот снабдувач. Ова од ЕВН го прифатиле. За дополнителните 15% пристигнале три понуди од ЕСМ продажба, од Соле 24 и од Дуферко. Но ЕВН не прифатила ниту една од понудите затоа што цената за мегават била превисока, 140 евра. За овие количини австриската ЕВН ќе објави нов тендер во јули. Првиот регулатор Бислимовски за Телма изјави дека со оваа цена за мегават час и процентот на покриеност, цената на електричната енергија за крајните потрошувачи би можела да скокне од 10 до 15%. Сето тоа ако се стави со 60 евра за 85%, тие 15% ако се набават по цени кои што се пазарни и снабдувачите тие или трговците по тие цени работат, некаде зголемувањето би било од 10 до 15%. Но мандатарот Мицковски уверува дека со предлог законот на Законот за енергетика ќе се намалат трошоците на староновиот универзален снабдувач за да работи со пониската маржа, а им даде и препораки како да набавуваат струја. Бидејќи станува збор за старонов, бидејќи истиот кој што и порано бил универзален снабдувач како правно лице ќе продолжи да биде универзален снабдувач како правно лице и во иднина, нема потреба да регистрира ново правно лице, бидејќи станува збор за истото, само му ја продолжува регулаторната комисија по основ на овој предлог закон кој што ние го доставуваме за дополнување на законот за енергетика, важноста на лиценцата, и тоа значи дека наместо маржа од 11,5%, која што до сега им беше наплакена на граѓаните, ќе биде наплакена маржа од 9,9%. Од енергетскиот сектор пак брифира дека поради тоа што се одолговлечи постапката за избор на нов универзален, старото предпријатие не е во функција, а за ново е доцна да се формира, па со измената ќе се овозможи само ЕВН Хоум да работи со старото правно лице. Профитната маржа пак од 9,9%, која што ја споменува Мицковски, ЕВН Хоум уште пред неколку месеци ја понуди на тендерот за избор на нов универзален снабдувач и со овој процент успеа да биде избран и во следните 6 години да ги снабдува домакинствата и малите потрошувачи. Новата цена на струјата ќе се донесе следната недела, а ќе важи од 1 јули.